На заминување, празниците редовно оставаат вишок килограми. Поправен сум, нормално, поправен и од цеј Бадник, Божик и Нова година, повише се троши нормално. Што беше ставено, се јадевме, од ово, од оно, малце и така прекаравме. За време на празниците кои што поминаа, мислам, луѓето консумираат повеќе храна, а со тоа се зголемува и телесна тежина, некаде 2 до 3 килограма, кои што после празниците не треба да останат, мислам, треба да се применат одредени диети, одредено прочистување на организмот. Но често вишокот тежина и не се чувствува, бидејќи станува збор за таканаречени скриени килограми. Во ваков случај, дијагнозата е класична. Мора да се шета секој ден, бар 5 до 6 километра дневно да се испешачи. Здравјето оди преку физичката активност. Освен килограми и калории, организмот треба да се ослободи и од празничните отрови. За време на празниците се консумира исто многу алкохол и кај пушачите многу цигари исто така консумираат и сето тоа доведува до оптеретување на организмот. Исто така треба и тука да се изврши една детоксикација, односно прочистување на организмот, за да не дојде до оштетување на црниот дроб и на други органи во организмот. Секако, за ова треба да најдете време, зашто на располагање ви стојат сите улици, фитнес клубови, наменски шеталишта, но и блиската околина. Тргнете, ќе ви биде подобро.